Radio Vizija vi go predstavuva Noćen Ekspres na kanal 77. Институциите на системот својата работа од аспект да не дозволуваат на вистина во обложувалниците под 18 години. Мислам, ако направите, сме правеле ние такви анализи, нели посматрање во кој процент всушност им дозволуваат, и тоа е навистина страшно. Ако ќе видите дека малолетни лица влегуваат и се обложуваат. Че прво и основно, тоа да биде казниво. Че дефинитивно, ако мора да се побара лична карта. А второ, да се... Оно што се прави на Запад, многу голема имате на некој начин реклама против обложувањето, и дури во училиштата, поготово во средните, одат тимови експерти од својата област со зависници кои што кажуваат што се изгубиле. Значи, кога вие ќе слушнете личниот пример од човек кој што да речеме имал многу пари, имал убав социјален живот и сега дошло до беспаке. Знаете, она на работна пропаста. Кога тоа ќе го видат, тогаш кај ни проработува оној момент, знаете, на личната совеста, како внатрешен морален судија. Интересен пристап тој за собракајките со жртвите, родители. Ноќен Експрес на канал 77.